Министерката за образование Мила Царовска, најавувајќи ги реформите на образованието, рече дека промените носат предизвици, но и дека безпредметно е да се делиме за и против дигитализацијата, кога целиот свет се дигитализира, вели таа во контекст на најавата за дигитални учебници, кои по новата наставна програма се изготвуваат првично за четврто одделение. Дигитализацијата не е тренд. Дигитализацијата е потреба и таа се случува во целиот регион, се случува во целиот свет. Не само заради тоа што полесно пристапувате до материјалот, туку заради тоа што содржините кои што може да бидат поставени во дигитален учебник се многу посовремени, поинтересни и поскокотливи за учениците за да ги заинтересираат. Ако ги видите анкетите, нашите ученици не сакаат да одат во училиште. Ако ги прашате нашите ученици, не им е интересно во училиште, заради тоа што содржините кои што се поставени во застарени учебници или во неприлагодени учебници, не го задржуваат нивното внимание. Тие растат и живеат со дигитални уреди. Тие постојано се изложени на анимација. Анимација е невозможно да поставите во печатен учебник. Но тоа не значи дека ние немаме учебници. Апсолутно, тоа е погрешна слика која што некој се обидува да ја постави. И групите имаат дел родители, но исто така е многу интересно што во нив имаме и партиски структури. Затоа ги повикувам родителите да бидат информирани, да детално ги следат одговорите на прашања кои што ги пласира Министерството за образование и наука како надлежна институција, да не подлегнуваат на манипулации на партиски ботови кои што се поставуваат во одредени групи. Истакна и дека почнува обуката на наставници за примена на новите наставни програми во прво и четврто одделение. Од она кое што може да го видам, наставниците кои што треба да бидат опучувачи на наставниот кадар во прво и во четврто одделение, се веќе со расчистени дилеми за голем дел од работите кои што може би дискутирале предходно, на кој начин да се спроведуваат, што е она кое што треба да биде придобивка од оваа концепција. И сега следува периодот во кој што тие самите ќе треба да изготват тренинзи и да ги спроведат истите во периодот во мај месец. Драгана Спасевска, која на нејзина иницијатива ја формираше Facebook групата «Учебници и настава мора да има», вели дека целта заради која е креирана е да се истражи мислењето на јавноста за овој сериозен проблем. Вели дека имаат поддршка и демантираат било какво партиско влијание. Јас искрено не очекував дека за 3-4 дена колку и да се, дека ние имаме 65.000 членства. Што докажува дека сите засегнати граѓани, наставници, родители, старатели, сме согласни дека имаме сериозен проблем во образование. Морам да кажам и да ги исфрлам сите коментари дека ние сме партиски ботови, како што не нарекоја. Значи, ние сме непартиски, обединети сме родители, наставници, старатели и сите сме за доброто на нашите поколения. Ја коментира и изјавата на министерката дека на учениците им се здодевни содржините. Прво, со таа изјава, дека на децата им е досадно на училиште, таа го навреди целиот образовен кадар. И наставници, и учители, и професори. Испадна дека наставниците и сите образовни кадри, дека не треба да му биде на децата интересно на училиште. Од каде го донесе тој заклучок? Дали направи истражување дека на децата им е досадно на училиште? Нека дојде да види дома како им е, по 24 часа на компјутер, и дали им е се насмеано и подмачкано, и дали им е досадно. Го читав предлогот за измени во наставната програма за првачињата. Нашата министерка никаде во самиот текст може да го прочитате, никаде не спомнува како ова ќе се одразува на децата. Значи, цело време во текстот вели наставниците добро ја прифатија програмата, добро во методите на реализирање, се прилагодија, ќе ги обучуваме и така, значи, без навреда, се окей. Во ниједна реченица не спомнува ова ќе се одрази вака на децата. Ова ќе придонесе тоа за децата. Значи, децата никаде не се спомнуваат. Министерката за сите одлуки што ги донесе не спроведе никакво истражување на родители, наставници и мислења за ова што го презентира сега. Покрај барањата за задржување на печатените учебници имаат и други барања кои ќе ги достават во среда до Министерството за образование и таму ќе одржат пресконференција. Ќе дадеме одреден рок
на Министерството да ги разгледа и да одговори на тие барања на граѓаните, доколку не се случи тоа, значи доколку не се разгледат и одговорат барањата на граѓаните, ќе одиме понатаму правно и легално да се избориме со овој проблем. Правиме истражување, бидејќи мислам дека имаме многу други проблеми во образованието. Значи, министерката најавува набавка на електронски уреди, а ние имаме руинирани училишта. Значи, имаме многу проблеми во образованието. Не се само печатените учебници, кои што тие, да речам, ја прелија чашата на проблемот во образованието. А ние имаме многу проблеми во образованието. Реално, настава со физичко присуство имаме и таа се одбива нормално. И има функционира наставата од прво до трето одделение, функционира со физичко присуство. Едно од барањата име да се изнајдат здравствено-безбедносни мерки за да се имплементираат во образовниот процес како безбедно да се одвива наставата со физичко присуство.